Ръководството на Брегалница изрази жалба в интерес на градациите и поради високите температури, дербинът Преброд со Борец да се одигра во ноќен термин, што најде на разбирање и кај ръководството на Борец, кој прифатија и во Фудбалската федерација, кој дадоа зелено светло. Во пресед на овој надпребар се одржа пресконференција во просториите на клубот. Имаме по-квалитетна екипа од екипата на Борец, така да очекувам нашите фудбалери да го дадат својот максимум од утрешниот надбор, нормално со поддршка од нашите навивачи, кои очекуваме да бидат во голем број. Знаеме дека надпреварот се игра од 19 часот по на рефлектори, така да мислам дека ќе биде нема да изостане поддршката од публиката. Останува нашите фудбалери да го дадат својот максимум, да ги исполнат задачите на стручниот штаб и мислам дека ќе остварим целта, а тоа се 3 бода со кои мислам дека ќе остварим еден голем чекор за првото место на табелата. Тимот на Борец е најголемиот конкурент во борбата за самиот врв на табелата. Мислам дека трите бода ќе останат во штип. Ги повикувам љубителите на фудбалот утре во 19 часот да дојдат на градскиот стадион во штип, да ја дадат поддршката на нашите фудбалери и да дојдеме до посекуваните 3 бода. Мал хендикеп за нашата екипа ќе представува и неиграњето или отсутството на Кристијан Велиновски поради 2 жолти картони, но сепак мислам дека имаме доволно квалитет и ќе имаме достојна замена на таа позиција. Очекуваме фер, коректен надпревар и да помине се во најдобар ред. Играчите ќе го дадат својот максимум во извршувањето на поставените задачи, како би го истрасирале патот до победата. За утрешниот надпревар со екипата на Борец, еден дерби надпревар може да се каже за тоа прво место, но сепак нас не ни интересира многу противникот. Како за секоја, така и за оваа утакмица, се подготвуваме максимално да влеземе во овој надпревар, да го дадеме максимумот, да ги исполниме дадените задачи од страна на шефот на стручниот штаб, и да дадеме максимум и плюс со поддршка од трибините, кои се надевам дека ќе дојдат во поголем број, сите заеднички да дојдеме до нашата цел, а тоа е продолжување на победничката серија и освојување на нови 3 бода. Надпреварот Брегалница Борец ќе се одигра на градскиот стадион во Штип утре сабота со почеток во 19 часот, а на полувремето ръководството на клубот подготвува наградно изненадување за сите оние гледачи со платени влезници за овој дерби надпревар.